Денеска, 21 февруари, Меѓународниот ден на мајчиниот јазик, во библиотеката Искра се одржа работилница на тема „Мајчиниот јазик, мост помеѓу мене и тебе“. На работилницата учествуваа ученици од основните училишта од Кочани кои рецитираа на македонски, турски и бошњачки јазик. Неколку години наназад во јавната општинска установа библиотека Искра од Кочани се одбележува Меѓународниот ден на мајчиниот јазик. Меѓународниот ден на мајчиниот јазик се одбележува за промоција и негување на мајчиниот јазик, меѓутоа и за промоција на културната разновидност и разноликост и мултилингвизмот. Меѓународниот ден на мајчиниот јазик е востановен во 1999 година на 30-та сесија на Генералното собрание на УНЕСКО, а додека се одбележува од наредната година, на која што е одредена и датумот 21 февруари. Денеска во нашата библиотека ќе го чествуваме овој значаен ден за целиот свет со една работилница со ученици од основните училишта од Кочани, која што работилница ја нарековме „Мајчин јазик, мост помеѓу мене и тебе“. А самиот наслов говори колку е битен мајчиниот јазик, бидејќи целта на оваа работилница беше учениците од Кочани да се запознаат со мајчините јазици на другите деца, со ученици, соседчиња, другарчиња од малото, така што од нашата средина од Кочани ќе бидат презентирани денеска на работилницата стихови, ќе се пишува, ќе се твори на македонски јазик, на турски, ромски, влашки, бошњачки, се со цел да децата со негувањето на сопствениот јазик мајчин, кој што мајчин јазик доаѓа од самото раѓање, првиот јазик со кој што детето се соочува во неговиот живот, меѓутоа, запознавајќи се вака на вакви работилници, да ги запознае и другите јазици и да ги цени исто така. Преку оваа работилница, учесниците се запознаа меѓусебно и го запознаа мајчиниот јазик, народната култура и творештвото.